Штитеничката од Заводот за рехабилитација Бања Банско, која слика со уста и пишува поезија, Роза Мојсовска, се всели во свој собствен стан во Струмица. По 43 години престој во Заводот каде се школувала, таа од денеска ќе твори и пишува во станот што го доби од државата со процесот на деинституционализација на лицата со посебни потреби. Домот е затворен тип и во село не можеш никаде да излезеш да се дружиш. Додека овдека во градот е по-добро. И предпоставувам дека и јас пред некои години имав страф за да се иселам, бидејќи не знаев како ќе бидам, затоа што не можам ништо сама. Но многу луѓе ми помогна, ме охрабрија. Освен на Роза, денес им беа доделени станови на уште 6 други штитеници од Заводот за рехабилитација Бања Банско. Ќе бидат сместени во 4 стана од првиот кат на социјалната зграда. Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска најави дека процесот на деинституционализација ќе заврши до крајот на 2021-та. Но важно е дека со доволна мотивација и со доволен ентузијазам го водиме целото, за да видите дека не застануваме. До сега ги трансформиравме 11 октомври, 25 мај. Мајчин дом Битола, Демиркапија е во тек и Бања Банско е во тек. И јас сум сигурна дека до крајот на 2021 нема во Македонија да има веќе институции. И да се напомене дека од 0 до 3 години дечиња веќе во институција нема. Целиот процес на деинституционализација ќе го поддржат и од Општина Струмица, која на годишно ниво ангажира по 20 персонални образовни асистенти за лицата со посебни потреби. По онаа што го гледам од нашите сограѓани кои што ќе ги користат овие единици овде непосредно до нас, заедно со нас ќе ги решаваме заедно сите предизвици на општината, ќе учествуваат во ова, а не изолирани во институции каде што таа креативност и таа нивна индивидуална желба да се вклучат во општеството на некој начин е атрофирана или хендикепирана. Во Заводот за заштита и рехабилитација Бања Банско престојуваат околу 50 лица со посебни потреби, кои чека да се преселат во собствени домови.